Денес сме на завршеток на новата делница што ја завршивме за овој месец дена, со должина од некаде 350 метри, која се протега на улицата Ѓорги Трајков, или поточно кажано од позади фабриката Гера Цунев со раскрсницата до Младинска. И успешно е завршено целото поставување. Денес се врши испитувањето кое го прават луѓето од Машински факултет при Цирко. И во испитувањето, како и други пат што имам кажувано, се одвива нормално. Сега саат време се испитува на 6 бара притисок, а после тоа 24 часа на 4 бара. До сега, еве, помина првиот час, на 6 бара остана така како што треба, можете и вие со вашите камери тоа да го заклучите, што значи дека да не се сомневаме дека и на 4 бара ќе биде исто така добро. Вообичаено, согласно нашиот менталитет, додека се градеше оваа мрежа од 350 метри, направивме четири приклучоци од овие домаќинства што се наоѓаат на овие улици. Па затоа упатувам и еден апел до граѓаните кои се заинтересирани да не чекаат октомври, ноември, туку благовремено и навремено да ни се јавуваат, да можеме да ги реализираме нашите приклучоци. Струмица Гас продолжува со изградбата, според зацртаното и според проектната документација што имаме за оваа година.